почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Како што веќе е познато на јавноста, Општина Струмица во моментов спроведува повеќе проекти од различен карактер кои се финансирани од фондовите на Европската Унија преку програмата за прекугранична соработка. Денес би сакал да ги информирам граѓаните на Општина Струмица за активностите кои се спроведуваат во рамките на проектот Заштита на локалното население од општините Петрич и Струмица од природни катастрофи и катастрофи предизвикани од човекот, кој е финансиран од фондовите на Европска Унија преку Интеррег ИПА програмата за прекугранична соработка со Република Бугарија. Сведоци сме дека во последните децении се повеќе ги чувствуваме негативните последици од климатските промени врз животната средина. Општина Струмица се соочува со сериозни предизвици за прилагодување и ублажување на последиците врз природата, но и човековото здравје и безбедноста. Во услови на отежнато справување со природните непогоди, ја препознавме потребата од соодветно институционално опремување, подигање на свеста кај луѓето и јакнење на капацитетите на Општинската и Територијалната професионална противпожарна единица при Општина Струмица. Во проектот предвидено е набавка на модуларен систем за реакција при пожари и поплави со цел подобрување на институционалното подготвеност на Територијалната противпожарна единица при Општина Струмица. Овој модуларен систем е всушност повеќе наменско возило со голема проводност кое ќе има два независни модули, и тоа модул поплави и модул шумски пожари. Набавката на системот ќе овозможи зголемена безбедност и заштита на населението од Општина Струмица од поплави и пожари, како и подобрена институционална подготвеност за заштита и спречување на природни непогоди и катастрофи. Постапката за набавка е во завршна фаза и очекуваме дека до јануари следната година оваа повеќе наменско возило ќе биде ставено на располагање на надлежните институции при Општина Струмица. Другиот дел од проектот е насочен кон подигање на свеста кај младите лица и општо на пошироката јавност со цел спречување и управување со ризици од катастрофи и непогоди, последиците од климатските промени, како и превенција и справување со кризни ситуации. За таа цел ќе биде организирана обука за успешно справување со катастрофи предизвикани од поплави и пожари, како и вмрежување и размена на искуства и добри практики од областта на превенција на ризик и заштита на локалното население во кризни ситуации. Исто така, ќе биде изработена и едукативна брошура за реакција во кризни ситуации и истата ќе биде наменета за учениците од основното образование. Спроведувањето на овој проект ќе интензивира прекуграничната соработка меѓу Општина Струмица и Општина Петрич, ќе придонесе кон зајакнување на соработката и помеѓу волонтерските формации од двете страни на границата, за заедничко решавање на предизвиците, како и подобро искористување на потенцијалот за спречување и ублажување на последиците кои се предизвикани од природните катастрофи и непогоди, предизвикани од човечки фактор. Проектот Заштита на локално население од Општините Петрич и Струмица од природни катастрофи и катастрофи предизвикани од човекот, Општина Струмица го спроведува во партнерство со Општина Петрич од Република Бугарија.